Здраво, аз съм Драян Георгиев, имам 20 години и живеям в Щип, Македония. Припадам на малцинството власи, живеят в Македония. Власите били, значи, предците, кои живеяли в Македония, како што се индианците в Америка, така са и власите в Македония. Не само Македония, тук и на цял Балкан. Друго за мене можем да кажем дека студирам информатика в Щип исто, и Щип е еден од универзитетските градови у Македонија. Значи, студирам информатика, сакам да шетам, исто така играм фолклор, значи фолклорот ми е страст или како хоби. Имам прошетано на многу места со фолклоро и сакам уште да се бавам со тоа, па надевам се дека некој ден ќе можам да се бавам професионално со фолклор. Сакам да шетам, да запознавам нови личности, да пробувам различна храна. Исто така, многу сум сакал да отидам у Кина, у Јужна Африка, посебно у Рио, да учествувам на карневало. Моментално се наоѓам у Албанија, у Тирана, на семинар. Многу ни е убаво. Уживаме, дружиме се, запознаваме нови луѓе. И така, фала, чао!